Огнените интегративци ќе се најдат очи во очи со лидерот Али Ахмети за намаса да ги расчистат работите, најавува за Телевизија 24 висок партиски функционер на Дуи. Според истиот функционер, тоа не значи дека Ахмети ким ги исполни желбите на овчарашните најблиски соработници, бидејќи како што вели тој, Ахмети не работи под уцени и под притисок. Се очекува лидерот да им каже дека ниједен од министрите на Дуи нема да ја напушти Линданска број 2, а дека борбата во Дуи се води во речица, а не пред медиумите. Делот членовите на ДУИ, кои се во кругот на лидерот Ахмети и Контраогнената група, тврдат дека се изненадени од незадоволството на нивните сопартици, бидејќи како што велат, тие се консултирани и делот функционерите во вториот и третиот ешалон се токму на предлог на обштинските организации кои ги раководат токму делот членовите на Огнената група, а според истиот извор, меѓу нив има и нивни близки роднини. Лидерот Ахмети ќе се сретне со представниците на така наречената огнена група, затоа што како демократ сака работите да се расчистат внатре во партијата, но и ќе им каже дека сите министри на Дуи остануваат на своите позиции. Ахмети не прифаќа уцени и притисок. Вели за телевизија 24 висок партиски функционер на Дуи. Официјално од Дуи денеска молк, а не коментира ниту првиот вице-премиер и генерален секретар на партијата Артан Груби, кој што беше директно прозван од огнената група. Од огнената група пак за телевизија 24 денеска само Кусо вела дека остануваат на своите позиции и ќе му ги повторат јасно и гласно на лидерот. Тие вчера во брифинг за телевизија 24 порача дека немаат намера да се откажат од како што велат демонополизацијата на партијата од Артан Груби и да го спасат Дуи и Ахмети од судбината на ДП и да дека во Дуи допрва се чека разврска или ескалација на на коалицискиот партнер на Али Ахмети Димитар Ковачевски загрижен за мнозинството според неофициални информации Ковачевски се слушнал со Ахмети за детали по писмото на огнената група и барал гаранции од лидерот на Дуи дека мнозинството е стабилно за што добил уверување дека сите министри на ДУИ остануваат на своите позиции во владата.